Две третини од домаќинствата во Македонија, или поточно 70%, се греат на цврсти горива, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Според нивните истражувања и пресметки, само 20% од домаќинствата во нашата држава се греат на струја. Најголемиот дел од домаќинствата изминатата година се грееле на печки, и тоа над 71% на цврсти горива, додека 20,7% на струја, 5% имале сопствено парно греење, а 2,9% се на централно парно греење. Најголем дел од домаќинствата, или 36,3%, живеат во трисобен стан, меѓу 51 и 70 метри квадратни, 28,6% во четирисобен или поголем, а 26,4% во двособен стан. Во еднособен стан или гарсонјера живеат 4,5% од домаќинствата. Над 92,7% од домаќинствата живееле во сопствен стан, 5,1% кај родител, деца или други роднини и 2% во стан под закуп. Во просек, од тројца членови на домаќинството во работен однос бил еден. Просечниот број на членови во домаќинствата изнесува 3,05, во работен однос во просек биле 1,13. Издржувани биле 1,15 членови, а 0,67 членови биле со лични приходи, покажува статистичкиот годишник за 2025 на Државниот завод за статистика. Над две третини од домаќинствата имале автомобили и клима уред, а само 40% велосипед. Речиси половината имале персонален компјутер поврзан на интернет, додека мобилен телефон имале над 92%, радио 28% и фиксен телефон само 22%. Податоците се добиени врз основа на статистичко истражување, анкета за потрошувачката на домаќинствата, спроведено во текот на 2024 година на 5040 домаќинства. Анкетирани се 2914 семејства, додека бројот на оценети семејства е 598 632.